тешка собраќајна незгода утринава се случи на патот Штипкучан и поточно меѓу селата Долни Балван и Крупиште, кога дошло до директен судир меѓу две патнички возила, Пежо со винички регистерски ознаки, која се движела од Кочани кон Штип, и Опел Зафира со штипски регистерски ознаки од Штип кон Кочани. Од секторот за внатрешни работи Штип истакнаа дека пријавата кај нив е пристигната во 6 часот и 55 минути утринава, правично со 4 повредени лица. Полициски службеници беа на лице место на настанот, а увидот е во тек со што се очекуваат подетални информации во текот на денот. Причината е материјална штета. Од клиничка болница Штип информираа дека пренесени се 4 лица, но 2 од нив веќе се пуштени на домашно лекување. Утринава со возилото на брза помош од сообраќајна незгода во клиничка болница Штип се пренесени 4 лица. Од нив 2 се со тешки телесни повреди, се уште се на снимање и следување. Прегледани се од ортопед и хирург. Другите 2 лица се со полесни телесни повреди и се пуштени на домашно лекување, кажа портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Утринава патниот правец Кочани Штип беше пренасочен и од двете страни, односно и од кај село Долни Балван и од кај село Крупиште.